Сојузот на слепи лица од Кичево го одбележа Денот на белиот стап, при што упатија апел за подобра инфраструктура која би го олеснила нивното секојдневно движење. Тие се чудат како за време на изборни кампањи се ветуваат големи проекти, а досега никој не спомнал ништо за подобрување на условите за слепите лица. Po deri tash nuk kemi pas, kemi ditë opinioni, jemi munduar t'i plotësojnë ata kushte në shprehje që na kanë premtuar që do të plotësohen persona, si për shembull parkingje nuk ka të mjaftueshëm për personat me hendikep. Се соочуваат со тешкотии при движење на улици и тротоари, бидејќи често возила се паркираат каде што не треба, а исто така нема звучна сигнализација на пешачките премини. Me vështirësi, vështirësi, vështirësi. Gjithashtu kemi apelu deri ke kryetari i komunës dhe komunës së Kërçovës të vendosin signale me zë, si nëpër qytete të tjera. Слепите лица се жалат и на ниската социјална помош што ја добиваат и велат дека се во преговори со Министерството за социјална политика, демографија и млади за зголемување на истата. Да потсетиме дека Сојузот долго време функционираше во простории со лоши услови, но сега располагаат со нов канцелариски простор во старата зграда на општината.